Мерцедес CLE купе гордо ја носи ознаката 53, но тоа е само маркетиншки трик. Наместо голем мотор со цилиндри развиени во V-форма, на пазарот стигна мотор со линиски шестак дотеран во трендовска шминка. Фризурата е засилена со подобрени комори за согорување, нови клипни прстени, оптимизирано впрскување и нов турбополнач. Овој мотор работи заедно со интегрираниот стартер генератор од втората генерација и електричен систем од 48 волти кој може да додаде до 23 коњи и 205 ньютон-метри вртежен момент. Таквото фризирање доведе до 449 конски сили и 600 ньютон-метри во функцијата Overboost. Моторот е поврзан со познатиот 9G Speed Shift менулач на AMG, преку кога се дистрибуира силата на сите тркала. CLE 53 купе, спринтот од 0 до 100 км на час го абсолвира за 4,2 секунди. Максималната брзина од 250 км на час е електронски ограничена, додека со адекватна доплата можете да полетате до 270 км на час со опционалниот AMG Drivers пакет. Сепак, тоа не се главните атрибути на овој моќен автомобил. Тој нуди програми за возење, слипери, комфорт, спорт, спорт плюс и индивидуал, конфигурации што ги синхронизираат работењето на моторот, менувачот, подпирањето и одговорот на воланот што се приспособуваат помеѓу различните режими. Мерцедес AMG исто така го инсталираше режимот дрифт што силата ја префрла на погон на задните тркала. Многу поважно за секојдневна употреба е стандардното управување со задните тркала до 2,5 степени при брзини до 100 км на час и од 0,7 степени паралелно со предните тркала при поголеми брзини. Исто така има 3-степено управување AMG и систем за суспензија AMG Ride Control дизајниран да ја подобри агилноста без да ја жртвува удобноста. Визуелно, AMG CLE 53 купе веднаш се издвојува од цивилните варианти со познатата предна решетка со поагресивен браник. Дизајнерите на Мерцедес ги зголемија лаковите на тркалата, предните за 58, а задните за 75 мм, давајќи му многу поимпресивно присуство на патот. Тркалата се 19 инчни, а опционално се достапни и од 20 инчи. Промените продолжуваат одзади со ревидирани LED задни светла поврзани со темно-црвен елемент. Има и нови двојни издувни цевки, а клиентите исто така можат да го нарачаат автомобилот со пакет AMG Optics, што додава поголем дифузер и спојлер. Достапни се и два AMG Night пакети и AMG Carbon пакети. Во кабината е познат волан со рамно дно AMG Performance, обвиткан во црна кожа и алкантара. Има и многу јаглеродни влакна низ контролната табла, црвени контрастни шевови, прилагодени седишта со кожа и микрофибер, како и разни опции за кожа и напа кожа. Мерцедес AMG се уште не објави кога CLE 53 купе ќе биде лансиран или колку ќе чини.